Добро дојдовте во најновото издание на информативната програма на регионалната К1 телевизија. Емисија отворено за во ова емисија мој и ваш гостин е господинот Ванчо Апостолов, градоначалник на општина Неготино. Добро ни дојдовте. Добро најдов. Господин Апостолов, како вообичаено ќе разговараме за се она што се случува во локалната самоуправа на територијата на општина Неготино, меѓутоа ова отворено за најнапред би сакала да го започнеме со оно што е најактуелно, а е поврзано со гасификацијата. Неготино ќе биде првата општина во Тиквешкиот регион која што ќе добие природен газ. Како што знаеме, нели, гасоводот започна уште од изградбата на првата гасоводна мрежа, односно од Клечовце до Штип, и тоа веќе завршен. Сега другата траса е од Штип до Неготино па до Кавадарци. Тоа е втората траса на примарниот гасовод и ние сме први на линија, значи. После тоа од Неготино еден крак оди до ТЕЦ Неготино, а додека другиот оди точно до градот Кавадарци, односно до општина Кавадарци, но минува помеѓу град Неготино и селото Тимјаник, каде што ние како општина, односно како град Неготино, планираме да изградиме секундарна газификација, и тоа е за мене еден од најкапиталните проекти кои треба се имплементира во наредниот период. И затоа сметам дека ние како општина веќе ќе почнеме со подготовка на проектна документација за секундарна газификација, за да може гасот да стигне до секое домаќинство и до секој стопански субјект во град Неготино, но доколку има можности во други населени места, Тимјаник секако, и според тоа како минува трасата до индустријските зони кои сега за краток период ќе почнат со изградба, и нормално стопанството треба да се гасифицира, бидејќи знаеме дека бенефитите не само на домаќинствата и на стопанството се многу големи, како при гасификација на општина Неготино, така и во цела Република Македонија. Затоа добиваме еден многу ефтин енергенс, каде што од аспект на животна средина, шумскиот фонд ќе го заштедиме, и мислам дека со гасификација и на самото стопанство, нормално и на ТЕЦ Неготино, кое сега екзистира како ладна резерва за Република Македонија и не произведува редовно електрична енергија веќе години на назад, бидејќи треба да користи сега многу скап енергенс, тоа е мазутот, додека при доаѓање на гасот нормално ќе се прошири капацитетот на ТЕЦ Неготино, а со тоа ќе се произведува електрична енергија и нема повеќе да имаме потреба да увезуваме од истата, за со тоа да ги смалиме трошковите за увоз на електрична енергија, односно да го зголемиме бруто општествениот производ на Република Македонија при производство на струја од домашни извори. Кога станува збор за гасификацијата, колку таа е важна за домаќинствата, чинам дека многу е поважна во економијата, за развојот на малите и средни компании, затоа што енергијата има голем процент во оние трошоци кои што се создават. Општина Неготино има две индустријски зони, третата веќе се планира. Сметате ли дека сека тие плацевите ќе бидат многу поинтересни за домашни и странски инвеститори? Да, енергијата е важна, односно поевтиниот енергенс е важен како за домаќинството, така и за стопанството. Нормално, кај стопанство се рефлектира на друг начин. За домаќинството е важно, бидејќи че користиме чиста енергенс од еколошки аспект. Нема да ги имаме ние оние манипулации со дрвја, доведување до дома, па и уште две-три операции. А после тоа, знаеме, скоро сите домаќинства во нашата општина се греат на дрвја. Нормално, има некои мал проценти на други енергенси, но знаеме дека тие манипулативни операции ќе ги избегнеме. Гасот е една чиста работа и нормално поевтина работа, додека стопанството добива поевтин енергенс, и со тоа цената на чинење на производот, на без разлика од која област се работи, ќе биде многу пониска при користење на таков ефтин енергенс, и со тоа
сметам дека ќе бидеме по-конкурентни на домашниот и иностранскиот пазар и со тоа Македонија добива едно по-големо производство, еден по-голем извоз, еден по-голем раст на производството, еден зголемен бруто општествен производ, а тоа значи со еден збор зголемување на сите економски параметри во самата наша држава. Кога пред 3,5 години и дојдовте на чело на општина Неготино, многу помалку се зборуваше за гасоводот и за гасификацијата, многу повеќе сте говореше за проблемот околу водоснабдувањето. Чинам дека тоа е еден од приоритетните проекти кои што ги имавте и во вашата програма. 3,5 години потоа сега веќе гледаме дека овој проблем скоро и да е решен во Неготино. Па вака, значи, гасификацијата во тој период уште беше во зачеток, не беше започнат со изградба примарниот гасовод уште од Клечовце па спрема Штип, но сега сме во една поодмината фаза, но за разлика од тоа, водоснабдувањето во нашата општина, односно во нашиот град Неготино, е еден долг и деценијски проблем, каде што кога дојдов на функцијата градоначалник, направив пообсежни анализи и во консултација со неколку стручни екипи се решив да реализирам повеќе проекти за едноставно да се стави крај со проблемот со водоснабдувањето. Знаеме дека тогаш веднаш по првичните анализи утврдено беше дека има 70% загуби во водоводната мрежа. Студијата тоа го покаже и од тоа нема бегање. Системот скоро да беше и пред распаѓање и затоа одлучивме да преземеме повеќе акции, да почнеме со подготовка на повеќе проекти и да постепено еден по еден ги реализираме. Господине Апостолов, би сакала да ве прашам колку вода добивате сега од регионалниот водовод Лукари и дали тие се доволни за задоволување на потребите на граѓаните? Значи, од регионалниот водовод Лукар се напојуваат општините Кавадарци, Росоман и Неготино. Ние добиваме 1/4 од вкупниот капацитет од 320 литри, тоа е околу 80 литри вода и тоа е доволно за Неготино, но како што предходно спомнав, загубите во самата водоводна мрежа се доста големи и ние мораме да работиме повеќе на санирање на загубите кои тековно се стварат, се ствара низ годините наназад и сега сме во една поодмината фаза со регулација на првиот проект, значи за хидролична регулација на притисокот на водата, драстично ги намаливме загубите. Знаеме дека предходно во Неготино, во текот на целата година имаше редовни редукции на вода и тоа од 10 па до 14 и повеќе часови, посебно во ледниот период, кога поборувачката на вода е драстично зголемена. Знаеме дека некаде имаше дневни редукции на вода од 3 до 4 часа, потоа ноќните редукции почнува уште од 18-19 часот, па до сега до утринските часови, до 6 часот. Додека, за разлика од тогаш, сега е малку поинаква состојбата. Ние имаме редукции само во летниот период, додека во текот на есенскиот, зимскиот и пролетниот период, кога потрошувачката на вода е малку помала, тогаш имаме редовно 24-часовно водоснабдување. Сега со регулација на 10 шахти, значи регулационни шахти, има поставено регулационни вентили и некаде околу 2,5-4,5 бари е притисокот на водата, за разлика од предходно, кога по слободен пат имаше преку 10-12 бари, имаше стварање на чести дефекти во самата водоводна мрежа. Значи, тоа прилика, пластично кажано, изгледа 3 дефекти се стварат, еден се санира, нови 3 се стварат, еден се санира и тоа доведе до комплетно руинирање на самата водоводна мрежа, но сега со регулирање на притисокот, не се стварат толку чести дефекти, со тоа се намалени и трошоците на комуналното предпријатие Комуналец од Неготино,
редовно може да се санираат постоечките дефекти и сметам дека со тоа и завршивме првата фаза, а додека со останатите проекти редовно, значи со одредена динамика продолжуваме и понатаму. Втората фаза е реконструкција на водоводната мрежа. Напоменавте дека во изминатиот период, поради одредени причини, имавте чести дефекти, таа беше оштетена. 8 километри е втората фаза на почетокот само од промената на водоводната мрежа. До каде се работите? Да, значи, водоводната мрежа, како што предходно спомнав, беше во една доста лоша состојба и одлучивме да изготвиме проектна документација, тоа уште во 2014, односно крајот на 2013 година по изработка на самата студија на водоводната мрежа, на загубите во водоводната мрежа, изготвивме проектна документација на 15 поголеми улици во град Неготино и одлучивме по приоритет да одиме, значи, таа 8-километарска водоводна мрежа да ја замениме. И сега сме во една фаза на имплементација на самиот проект, односно примарната траса веќе е комплетно завршена и оставени се приклучоци, значи некаде околу 3 домаќинства, 3 кучи на еден приклучок, за да не настане често сечење на водоводната мрежа, односно да не бидат начесто приклучоците, значи тоа се некои европски нормативи, на околу 50 метра има по еден приклучок, каде што сите домаќинства ќе бидат приклучени на ова водоводна мрежа и бенефитите од иста ќе ги осетат граѓаните на општина Неготино при приклучување на, на новата водоводна мрежа. Тогаш загубите ќе бидат сведени на минимум и нормално поголем процент на вода ќе останува во самата водоводна мрежа за искористување и со тоа ќе докараме до период каде што ќе има 24-часовно водоснабдување во текот на целата година. Не е фраза кога се вели дека нели водата живо, значи таа подеднакво им е потребна и на жителите од долниот дел на Неготино, но и на оние кои што живеат во повисоките делови. За да има рамномерно снабдување со вода, вие се зафативте и со решавање на тој проблем или со изградба на резервоарот во Тимјаник? Да, во тек е изградба, значи во крајна фаза е изградбата на резервоарот во Тимјаник од 500 метри кубни, значи толку е зафатнината. Тоа е резервоар за висока зона Неготино, бидејќи до него има кој моментално функционира многу помал резервоар од 150 метри кубни за висока зона. Сега тој ќе го пренасочиме во село Тимјаник, а двата резервоара ќе бидат споени и при полнење на едниот, другиот со бајпас ќе бидат врзани и со тоа ќе нема проблем при полнење на двата резервоара, едниот за висока зона, другиот за Тимјаник, додека третиот резервоар за ниската зона е со зафатнина од 2500 метри кубни за снабдување на некаде преку 80% од ниската зона во град Неготино. Покрај тоа изградивме уште еден резервоар во село Пепелиште со потисен цевковод со зафатнина од 220 метри кубни. Истиот за некој ден треба да биде пуштен во функција, значи со регулација на бунарскиот систем во Пепелиште. Бунарите, значи преку потисен цевковод со пумпи ја носат водата до самиот резервоар, а после по пат на гравитација иде до секое домаќинство и до дел од стопанските објекти кои се лоцирани во село Пепелиште и сметам дека таа вода ќе биде повеќе од доволна за Пепелиште, нормално доколку има потреба, ќе ја приклучиме и на ова на водоводната мрежа во град Неготино. Неготино е еден од ретките градови или едно од ретките општини во Република Македонија која што има паралелен систем за наводнување на дворните површини. Целта е да се заштити и водата, затоа што водата како енергенци треба да се штеди, не да се употребува она што е за пиење, за наводнување на дворовите или на бавчите кои што ги имаат самите жители. Да, тоа е еден голем благодет за општина Неготино што има изградено паралелен систем, но мрежата не е поставена
во целиот град и добро е да ние само го надградуваме тој систем, бидејќи таа вода е доста во поголеми количини, иде преку каналот кој доаѓа од езерото Тиквеш, па во стопанство Тиквеш стопанисува со таа вода, преку системот за паралелно снабдување доаѓа до секое домаќинство и ние пред извесно време изградивме уште околу 1000 метри од таа каналска, од таа водоводна мрежа, значи паралелниот систем, и сметам дека ќе продолжиме секаде каде што нема или каде што има потреба да едноставно водата за полење на дворни површини се користи од тој систем, додека ова питката вода и водата за хигиенски потреби се употребува само за домаќинствата. Реализирајќи ги сите овие проекти за кои што нели пред малку зборувате, вие го решавате проблемот за вода за пиење во општина Неготино за наредните 100 години. Да, точно. Значи, покрај овие проекти кои претходно ги спомнав, исто така мораме да завршиме со паушалните корисници. Значи, секое домаќинство мора да има поставено водомер, бидејќи водата која не се плаќа или се плаќа паушално, се троши неограничено, посебно кај печењето раки во нашиот крај, во Тиквишијата, редовно се троши вода колку што има потреба. Значи, целодневно е вклучена водата и затоа знаеме дека мора да се постават водомери во секое домаќинство, во секој стопански објект. Истата во Неготино е најефтина, за разлика од останатите општини во Република Македонија, значи само 18,5 денари е кубен метар вода и мораме да признаеме дека мораме рационално да ја користиме, бидејќи за разлика од многу други општини кои ја плаќаат трикратно и четирикратно повеќе, ние сме во состојба да мораме да ја заштедиме водата, затоа што доколку ја трошиме неограничено, нема да имаме вода во одреден период. И со поставување на водомери кај сите паушални и кај сите диви приклучуци, некаде воопшто нема водомери, значи не само водомери кои не функционираат, туку некаде воопшто и нема водомери, веќе со комуналното предпријатие на терен се работи во неколку населени места во општина Неготино и истото и во самиот град Неготино, комплетно таа акција мора да се заврши. До нова година треба комплетно да го решиме проблемот со водомери во секој домаќинство и тоа некаде околу 4000 автоматизирани водомери, каде што ќе им ја олесни работата и на самите инкасатори кои можат да ја мерат водата од, може се каже слободно, од улицата. Значи, не треба да влегува до водомерот, туку со GPS апарат може точно да покаже колку вода е потрошено и нормално да навремено исто и се плати. Колку што се потроши, толку секој да си плати, нели? На самиот почеток, кога говоревме за гасификацијата, напоменавте дека локалната економија ќе има многу голем бенефит. Меѓутоа, за развој на локалната економија потребни се и модерни, и брзи, и безбедни патишта. Какви се работите кога станува збор за инфраструктурата? Работиме на повеќе инфраструктурни проекти. Значи, тука секогаш не се само средствата од оперативен буџет од општина Неготино. Ние аплицираме со проектна документација до сите владени и невладени организации, значи од секаде каде што можеме да изготвиме еден добар проект и да едноставно се асфалтираат или работиме на подземна инфраструктура. Тоа се канализација и водоводна мрежа. Веќе регионалниот пат од Неготино па до преку Тимјеник до Долни Дисан е комплетно реконструиран. Исто така од Неготино до Росоман преку Курија и Паликура, преку тие две населени места има асфалтен пат и сега сообраќајот е многу полесно се движат, значи сите кои транзитираат на тој патен правец. Исто пред извесно време го асфалтиравме
регионалниот пат од Неготино до село Криволак, тој оди до војниот полигон во Криволак, за разлика од предходно, каде што имаше чести сообраќајки, значи патот беше во многу лоша состојба, со широчина од некаде 3 метри, 3,20, сега е со широчина од 5,5 метри, со еластични огради, значи по сите нормативи кои треба да издоволуваат регионалните патишта. Некогаш и малата површина која што е потребно да се реконструира или одново да се изгради, а да се асфалтира, е многу значајна за населението. Такви се патните правци Горни Дисан, Вешје и Калањево Бела Вода. До каде се тие, кога жителите од овие населени места можат веќе да очекуваат дека проблемот со патната инфраструктура ќе биде решен? Значи, трите проекти кои ги аплициравме на ИПАРД програмата и слободно можам да кажам, ги добивме сите три. Тоа се грантови, каде што Општина Неготино само данок на додадена вредност го плаќа. Тоа се вкупно около 45 милиони денари. Може да кажам слободно дека е најмногу во целиот Вардарски регион. Патниот правец, едниот е, значи, асфалтиране на 800 метри на патниот правец Горни Дисан Веше, тоа веќе го завршивме. Другиот е асфалтиране на три улици во село Тимјеник и тоа е веќе завршен проект, комплетно се асфалтирани. Додека третиот е Калањево, село Калањево, локалитетот Бела Вода и веќе пробивањето е направено и треба во периодот кој е пред нас да истиот се асфалтира, односно 650 метри се асфалтираат, додека патот Неготино село Веше, уште преку два проекти, едниот на ИПА програмата за меѓугранична соработка, кои го изготвивме заедно со една општина Алмопија, градот Еридија во Република Грција, треба да асфалтираме 400 метри, тоа е проект за развој на пчеларството, но пропратно обезбедивме и асфалт за 400 метри на тој патен правец. Сега е во тек една мала измена на проектната документација и сметам дека во следниот период треба да започне со поправка и асфалтирање на тој патен правец. Исто, уште 650 метри од грантовите кои ги обезбеди владата на Република Македонија преку Светска банка за рурален развој, каде што 260 000 евра добивме и истите се за санирање, односно за асфалтирање на најлошиот дел на патот Горни Дисан Веше. Тоа е место викано Шоша и место викано Ливадиште, каде што многу тешко при обилни врнежи луѓето не можат едноставно да дојдат до град Неготино или до посакуваната дестинација. И сега и таму со една мала промена на проектната документација треба да отпочнеме за многу краток временски период. Таму ќе бидат асфалтирани некаде околу 2 км и 200 метри, додека останатиот дел со средства од оперативен буџет на Општина Неготино, односно со измена од регионален, тој пат сега е регионален, ние имаме поднесено барање за измена на другиот дел од регионален во локален пат, истото ќе го асфалтираме, значи некаде 3 до 3,5 метра тој ќе биде потесен, бидејќи нема услови за проширување на ниво на регионален пат од 5,5 метри, ќе овозможиме да целиот патен правец од Горни Дисан до централно подрече на село Веше биде асфалтиран. Кога станува збор за развојот на локалната економија во Република Македонија, веќе се докажува дека индустријските зони се тие кои што можат да бидат двигател. Општина Неготино има две готови индустријски зони, во едната одреден број на парцели се продадени, една индустријска зона се планира. Каква е состојбата? Дали во скоро време можеме да очекуваме дека ќе бидат на продажба ставени и оние празни, слободни парцели во индустријските зони и кога би можеле да очекуваме оваа третата? Значи, вака,
Едната, како што кажавте, е продадена и очекуваме сега при разговор со инвеститорот, со собственикот на индустријската зона, веќе таа е, знаеме, комплетно продадена на површина од 25 хектари, а истата ќе почне со изградба на инфраструктура, значи подземна и надземна инфраструктура во периодот на месец октомври, додека останатите две индустријски зони се при крај со затварање на проектната документација и после тоа со одлука уште еднаш на Совет треба да бидат ставени на продавање. И индустријската зона одма до сегашната кај Црвени брегови, значи таа спаѓа во катастарска општина Криволак и другата Дуброво Тремник на површина од 80 хектари. Истата веќе знаеме дека уште отпорано беше предвидена за Г1, после тоа при разговор со потенцијални инвеститори ја пренаменивме во Г2, лесна и незагадувачка индустрија, и со тоа сметам дека за период некаде пред нова година ќе ја завршиме скрос комплетно, значи целата постапка, и мислам дека истите ќе бидат објавени на продажба, додека знаеме дека интересот е доста голем, бидејќи тие се наоѓаат, како и предходната, во централниот дел на Република Македонија, во близина на регионален и автопат, исто така и железничка станица, тука и реката Вардар, која многу помага при ладење на индустријските капацитети. Кога станува збор за развојот на економијата, ако рековме дека Неготино ќе биде првата општина во Тиквишијата која што ќе добие газ, ќе биде ли општина Неготино првата општина во Република Македонија која што ќе има агробизнис зоната во Македонија? Најавен проект, да. Па интересен за земјоделците. Се надевам, тоа го спомна и председателот на ВМРО ДПМН во период кога беше премиер на Република Македонија. Знаеме дека кога тој ќе спомне нешто, ветеното секогаш се реализира и неслучајно таа локација е одбрана, бидејќи, како што предходно реков, Неготино се наоѓа во централниот дел на Република Македонија, во непосредна близина, само на неколку метри на регионален и на автопат, и сите патишта водат кон Неготино, значи, доколку е лоцирана, а најверојатно ќе биде лоцирана агроберзата, тоа е агроберза од најсофистициран тип по патот на белгиските, холандските, германските и останатите агроберзи, значи од светски калибар, и сметам дека доколку ја завршиме комплетно проектна документација и истата ќе биде дадена на продажба за изградба на еден таков објект, агроберза од европски и светски тип. Од се тоа што досега го говоревме, за да не добијат нашите гледачи погрешна слика дека вие работите само на подобрување на условите за живот на населението надвор од општината или во селските средини, да напоменеме дека работите на подобрување на изгледот и на самата општина Неготино, она што беше до неодамна, нели, грда слика, или тоа е спортската сала Партизан, да, веќе се менува. Докаде се тука работите? Спортската сала Партизан, тоа е еден руиниран објект кој повеќе од 25 до 30 години стои во самото централно подрачје на Неготино. Јас и предходно во една емисија кажав дека тоа е најатрактивната локација во град Неготино и истата беше дадена на продажба и веќе е продадена. И при разговор со собственикот сега и со потенцијалниот инвеститор, за краток временски период треба да почне со санирање, односно со рушење на старата Партизан сала, тоа одма после Неготинскиот панаѓур, значи после Мала Богородица празникот, треба да се комплетно отстрани моментално, како што е сега Партизан салата, и на тоа место по добивање на дозволата за градење од страна на Општина Неготино, а ние сме кооперативни со сите инвеститори. Сметам дека за многу краток период нема пречки да биде издадена дозволата за градење на еден таков стамбено делован објект, значи тоа е 5+4, приземи плюс 4 ката, 2 ката приземито и уште еден кат се деловен простор, додека 3 ката стамбен простор. Како што реков,
Таму е најатрактивен простор и мислам дека ќе биде изграден најубавиот објект во град Неготин. Како локална самоуправа обезбедивте средства и за изградба на инфраструктура во урбаната заедница Неготина 8? Што тоа значи? Урбаната заедница 8, значи делумно функционира, таму има неколку помали стопански објекти и истите не беа задоволени од аспект на инфраструктура. И како што знаеме, луѓето нели плаќаат комунали и имаат и други трошоци, нормално сакаат пристапот да им биде обезбеден, да секој може да дојде до нивниот објект по нормален пат. И затоа таму веќе почнавме со изградба на патна инфраструктура. Значи, обезбедивме преку Вардарскиот регион, преку Бирото за регионален развој, околу 100.000 евра за изградба на патна инфраструктура на три улици во самата индустријска зона во населено место, додека останатиот дел за подземна инфраструктура, канализација, водовод, тоа ќе го изградиме преку Европска инвестициона банка. Значи, проектот е во завршна фаза и очекуваме уште конечно одобрување, каде што некаде околу 300.000 евра ќе употребиме за изградба на комплетна подземна инфраструктура на тој потек на сите тие три улици на УЗ-8. Пред известен период започнавте со проект за уредување на просторот познат кај Неготинчани како спомен Костурница. Тоа треба да биде паркова површина, модерна, со детски забавни паркови. До каде е проектот? Колку од сето она што веќе е планирано и направено? Спомен Костурница беше еден малку подзаборавен објект во град Неготино. Значи, тоа се наоѓа на патот од Неготино спрема хотел парк и одлучивме да направиме една рехабилитација на тој простор, значи комплетно да го изреконструираме, да направиме една паркова површина некаде на 4-4,5 хектари, да внесеме нови содржини исто така преку, морам да признам, тоа го работим преку два проекта, едниот е со средство од Вардарскиот плански регион, исто преку Бирото за регионален развој, каде што добивме некаде околу 1 000 000 денари, додека останатиот дел е со средства од оперативен буџет на општина Неготино, каде што ќе внесеме многу нови содржини за, значи, стази за рекреација на сите категории на граѓани, ќе бидат поставени клупи, ќе има неколку детски игралишта, ќе има игралишта за одбојка и останати мали спортови. Чинам дека во последниве неколку години секоја општина ги уредува своите влезови. Кога ќе доаѓа патникот, нели, или оние кои што одамна се оцелиле од Неготино, а се враќаат во родното место, сакаат уште самиот влез да биде поубав и побезбеден. Преку кружни текови се решаваат влезовите и Неготино ќе гради кружен тек на самиот влез. Да, тоа е на булеварот, при влез во Неготино, кај автобуската станица, кај полицијската станица. Значи, таа е една поголема раскрсница, едниот дел оди спрема индустријска зона и планираме првиот кружен тек во Неготино да биде токму таму лоциран и сметам дека за краток временски период ќе отпочнеме со реализација. На крај е проектот пред одобрување и мислам дека за некој месец ќе започнеме со изградба на самиот кружен тек. Додека планираме исто така и еден кружен тек на излезот од Неготино спрема Кавадарци и третиот кружен тек кој од урбанистички аспект е најтежок за изведба, тоа е во самото централно подрачје кај семафорите во Неготино. Кога станува збор, нели, за живеењето во општината, спортот е тука несомнено еден од важните сегменти. Планирано е во наредниот период да се градат две тениски игралишта. До каде се работите, кога очекувате да започнат? Значи, Агенција за спорт и млади веќе комплетно ги има градежните дозволи од страна на општина Неготино. Ние добивме писмо во текот на минатата недела дека треба ние како општина да го адаптираме просторот
и пристапивме према адаптација на истиот, тоа е во населбата Саат Кула, кај одма до мултинаменското игралиште на големата паркова површина. Веднаш до тоа ќе бидат изградени и двете тениски игралишта на тврда подлога, што е за прв пат во нашиот град, ние имаме тениски игралишта кај спортско-рекреативниот центар Младост, кои се со земјена подлога, но пракса на Агенција за млади и спорт да гради игралишта со тениски игралишта со тврда подлога и истиот проект ќе започне, мислам дека таму на почетокот на месец октомври. Секој онај кој што ве следи на социјалните мрежи може да забележи дека градоначалникот на Неготино е постојано на терените кога има фудбал, кога фудбалскиот клуб Вардар од Неготино настапува. Чинам дека поминавте во една погорна лига, какви се резултатите и кои се плановите? Остануват ли на оно што во едно од вашите минати гостување во ова студио рековте дека ќе се борите за што подобар пласман, меѓутоа само со играчи од локалното подрачје? Вака, значи, костурот на тимот е секогаш од Неготино. На моје задоволство и на задоволство на граѓаните на општина Неготино, посебно на винарите, нашите најверни навивачи, на управата, на играчите, на клубот Вардар, минатата година смогнавме сили и преку еден бараш надправа влеговме во втората фудбалска лига. Јас како градоначалник редовно ги поддржувам сите спортски клубови, но морам да признаам, фудбалскиот клуб Вардар е фаворизиран, бидејќи фудбалот, како што знаеме, е најубавата споредна работа на светот. И сметам дека Вардар заслужува, Неготино заслужува да има еден втор лигаш. И подршката, додека сум јас градоначалник, секогаш ќе има и фудбалскиот клуб Вардар и останатите спортски клубови во Неготино. И сметам дека сега сме во фаза на реконструкција на стадионот. И ја реконструиравме, односно изградивме нова ограда, неколку други содржини на самиот градски стадион и сега сме во фаза на изградба на нови соблекувални и тие ќе ги изградиме за период од некои 2-3 месеца ќе бидат комплетно изградени и мислам дека Вардар оваа година има цел најпрво да остане во лигата, односно да се пласира некаде на средината на табелата, а за понатамошниот период, нормално амбициите може да пораснат за влез во првата фудбалска лига. Скоро секоја општина си има своји манифестации, нешто пошто е позната пошироко во регионот. Ако Кавадарци го имаат и Квишкиот гроздобр, ние Велишани ја имаме, нели, Велишката петијада, несомнено дека вие го имате Неготинскиот панаѓир. 21, 22, 23 септември се доновите кога ќе се одржува во годишниот панаѓир. Што е она што оваа година ќе го понудите? Традиционално, како и секоја година, Неготинскиот панаѓир е најголем панаѓир во Република Македонија. И знаеме кога нешто функционира, не треба многу често да се менува. Значи, тоа што функционира може само да додадете уште некои нови манифестации, нови содржини. Сите идеи се прифатливи од сите категории на граѓани, значи доколку се плодни идеите, секогаш во разговор со одредена група на граѓани, можеме да не да смениме нешто, туку да додадеме нешто што би било пофункционално. Мислам дека како секоја година и ова веќе интересот за излагачите, за трговците, за продавачите е доста голем. Угостителите исто и тие се припремаат за Неготинскиот панаѓур, значи секој од угостителите за тие денови се снабдува со одредени артикли, повикува од нашите, претежно од нашите естрадни уметници, некаде и од странство, значи мислам дека годинава хотел парк има повикано од Република Србија еден неколку естрадни уметници и мислам дека тоа е добро за нашиот град Неготино. Ние ќе се ангажираме до крајот, до почеткот, односно на самиот Неготински панаѓур, на денот на Мала Богородица, да биде се во ред, согледано од сите аспекти,
мислам дека ќе помине секако и минатите неколку години во најдобар ред и еве ја користам приликата да напел до сите граѓани на Република Македонија, знаеме дека ние од Тиквешијата, вие од односно сите од Вардарскиот регион редовно го посетуваат Неготинскиот панаѓур и еден апел на покана да деновите среда, четврток и петок да дојдат да го посетат, че имаат прилика да видат многу убави работи. Господин Апостолов, 3,5 години сте и градоначалник. Ова се може би последните нели месеци од вашиот градоначалнички мандат. Задоволни ли сте од она што го сработивте? Она што го ветивте како то проекти се исполни, или ги завршивте ли? Да, значи, вака, до крајот на мојот мандат, како што предходно спомнав, до нова година проектите околу водоснабдувањето треба да бидат во 100% реализирани. Значи, проекти со реконструкција, со изградбата на резервуарите, во град Неготино хидравличната регулација е завршена, со поставување на водомери во сите домаќинства. Останатите капитални проекти, индустријските зони, три многу ми значат, бидејќи ние како општина Неготино, сами ги оспособивме, односно ги оформивме трите индустријски зони без ничија помош. А сите капитални проекти се на некој начин завршени или при крај. Додека реализиравме многу проекти, односно во мојата програма имаше точно 106 проекти. Во 90% се реализирани, но реализиравме некаде околу 25 проекти на барање, односно во согласност со потребите од граѓаните на општина Неготино. И никогаш не сум до крај задоволен, секогаш може повеќе и мислам дека ќе се трудам до крајот на мојот мандат рационално да се реализираат сите ветени, но и сите неветени проекти, а започнати од периодот кога сум градоначал. Почитувани гледачи, ви благодарам што и оваа саботна вечер бевте заедно со нас со програмата на регионалната Каден телевизија. Останете и понатаму, гледајте на и во реприза за 7 дена. Од ова студио најавувам нов гостин.